Мислам, дай Боже, е, па, не е толку горе, да, да речем. Мале, викаш, мало човече, изгубено охре. Е, да, Струга веќе тоа е друг филм, се викаш. Јасно, тоа може да се изгубиш. Као Струга. Може друга ти се случи. А, ти си вака искусен, паметен човек, што сакам да те прашам нешто. Значи, од кај бе Викса, кажи ми, гледам, е, пример, Млеко, и пишува рок на трајање 7 декември 23.15. Од кај знаат луѓе, одеку 23.15 млекото више се покварува. Што ќе правиме? Ја мозат кравата и она вика 23.15 до 15 7. До 1, да, после ова ќе ве фати... Е, значи, кравата ги отдава своите тајни може? Не знам, или... кој е моментот? Кравава, веројатно, па валја и они се унапредени сироти животни. Сигурно има некаков... технолошки. Па им дава рок на трајање со сати. Зависи кога јадела, ако ја храната цабајля. Може. Или ако јаде до 11. Ја стварно не знам колку време и треба на храна. Знаеш што е дискутабилно? Колку време го преживува тоа, како се вика, постапка? Да, дигестивниот систем. Да, да. Па валја од тоа. Се расипува. И како ставаат сат? Немам поема. Не знаеш. Али откачано ми дело. Но, дури и језиво помалку. Да, да се напиеме кафе со млеко побрзо, па што после ќе му проверам. Колку? Ти си срек ножен човек, еве си кажа, се надевам дека си срекно. Благица, добра е. Дома Благица е супер. Сакам да ти ја представам мојата девојка. Ајде. Како се вика? Радојка. Од кај ми е познато Радојка, на што ме асоцира? Ако ми кажеш дека ја знаеш, ќе биде грдо. Ќе биде непријатно. Радојке. Долго време се знаеме ја и ти. Сакам да ти кажам ја уствари некој работи. Јас сум на мислење дека треба да има нешто повеќе меѓу нас. Абе, пивка си, се облакаш у исти работи цело време. Мислам, сори, нон-стоп се облакаш у исто, никад не сум те видел. Нешто друго да носиш, не знам, карактер, не си кој знаеш шо. Исто, многу кјутиш. Мислам, не дека сакам нешто кој некогу да збориш, окей, боле да кјутиш него да тропаш глупости, али ти скоро да не правиш муа од свеш. Исто зборат за тебе, зборат. Прајат муавет и си била демек. Со многу. А и Радојке си правила глупости. Ствари повише ти правиле, добро, ама и ти знаеш да забегаш малце. Абе, ако ради нешто не би бил со тебе, ради многу работи бе има, ама... Не е ни битно у ствари, сваѓаш. Најболје е да се сакаме. Ја мислам дека те сакам тебе у ствари. Многу. И неќам више другари да бидеме, бе Радојке. Неќам. Дојди ваму. Браво, браво, одлично. Браво, браво. Ме воодушеви, Радојка. Прво викам, како, например, која пишуваш текст, ако треба да го пренесе зборот, нели, на одредени места се пренесува и може да дојдеш во ситуација, некојаш да треба да напишеш Радојка. Што е чудно, али сега ми е све јасно и готово, мислам... Ама не ја знаеш? Ми се осветли. Не, не. Добро, пошто јас сум многу јас имам реално и... пожурки, ова, она, такви ствари, ама не... Нема да ми кажеш што правила, пошто не, не можам... От... Знам дека е многу флексибилна као особа и... Дека... Да. Малце е фрикона. Дека трпе. Да, и сака чудни работи. Више две прашања имам. Морав да шмркнам вака. Ако, ако имаш син и посака да биде балетан, шо ќе му направиш, би му рекол ли сине, дај молим те, иди на рударско геолошки или не знам, на економски, нешто нормално. Или ќе го оставиш да ја цепа? Мислам дека види, ако сака да биде балетан, би го остал, нема без демократија. Би му купил хеланки некои многу смешни за да ме забавува вака додека учи. Посигурно ќе има некој размак што они ќе викаат е стари, значи ништо не разбираат. Кузнеа Калов ќе биде балетот, не знам. Јас сум одушевен од неколку на пример, него менува муабетот, али. Од некои технички чуда кои што не сум ги замислувал, ама стварно, ни пред 15 години не сањав дека ќе имам мобилни ваков подем на комуникација, интернет и чуда и такви работи. Стварно, добра тема. Не ги предвидував. И особено сум горд дека живеам во време кога она починјаат, не знам, интернетот од 93-та, 8-ма нешто е, ама сепак е на почеток. Кузнеа што ќе се дешава? Кузнеа што ќе се дешава?
баш ми нямате мисля, да сутрено правя с мумове, пред няколко хубаво ќе дойде време енерджайз. Да, да, да. Чу. Так дома, так на гостика и жаре, фала Богу, чак. И за край да те прашам само, имаш ли омилена поговорка, мото или кредо? Како имаш ли омилен дедо, имам а да не е твой дедо? И, например, не е поговорка, ама ова го користевме, мислам дека една сезона радиски, е лично моја. Вика да поминам да те земам или да земам да те поминам. Да. Што е совршен круг. Не, после знам па што јас сум ти слушател. Сестра ти е гад. Немам ништо против девојчето, ако има сестра, не знам што, али вака иде, многу лудо. Или брат за брат, не, тоа е окей, сестра, тоа иде и со адвокат, нешто со такво, може да се убатиш. И чекај уште една поговорка. А, не знам, ни прв, ни последен, еден на еден. Не, немам поима, ама сега тоа ми текна на скале, дека те чекав. И чекај да имам. Не, другото се реклами, нема смисла да оптеретувам, нели? Не си ти ваков, ова е спуштено, дигнато и така натаму. Еден на еден може и со вреден и со беден може, ама тоа не е. Еден на еден, жаре, много си беден. Да, да. Окей, ви се стварно многу, многу. Еј, докторов? У кола, у гепек. Не ми се заклучува, централно не ми работи. Шо ќе трошам батерии, го оставам човеков. Јасно. И ем, во, но, се, зимно време не е баш пријатно, ама се зезам. Докторот е на ќе биде и он во екипа. Да, ќе има друштво, ќе има збогатена програма, значи за МОК на збориме, да, еден да, инженер да. И ќе има еден поп, што е многу... Јао, викса. Што е, не е црно, попов ќе биде тотално светлечи облечен. Мислам, кога веда. Кога правевте она прен кол с таблата на интернет, ти си ја користаш или да? На два пати да, сум се послужил со неја и ми завршила работа. Послужил? Да. Беше многу чудно. Многу. Па ни праќаа многу материјали такви, има супер филм. Заразно знае да биде. Па. Ке ти успе први па, втори па, третиот пат и више си джанки. Па добро, да, навлекле, точно. Знаеш, една случка дека околу тој период, кога беше таблава, и она интересно се, и ставивме оглас дека делиме мачиња што лаат, со говор на мана. Имали се ја фатал таа емисија. Као 3-4 нешто вишок, не вишок, туку ни ги донесла и ај добра дела да направиме, окей. И дојде една госпоѓа која не сакам да она ако не гледа да не се навридува, чисто да го смешка онака. Така, па нема да кажеме која шука. И вика не кажуваме слушателка, кај е мачето, ептен ми стана жал, како зашто лае, стварно ли лае? Ја мислам дека се зезе жена. И викам, добро. Еве го мачето во кутија, све супер, ако сакате земете го. И како лае? Викам, не лае, како да лае. Ништо не го земам, ако не лае, ништо не ми треба. Викам, не ваља дека стварно очекувавте, да. Ние имавме приказка дека мачо растело со куќа и дека дала да цица и дека пораснало и дека на странски јазици запишано. И мрда се опашка. Да, и ти носи коски. Мачеа так, никој така нареди. Жура, кој ти е следен гостин? Следен гостин е Елена Ристаска, друже. Одлично. Поздравија. Важи. Тебе те гледав и на предходниот проект и сега, и можам да ти давам комплимент дека си се подобар и подобар, ама ова... Ей, како да не го сватиш, тебе, не подобар знаеш, и подобар, него, дека е окей, значи дека имам нов телевизор и одлично стоиш на него. Многу ти благодарам што да ти благодарам и на тебе за гостинот, за чајот, за све. Така. И со Buckethead's The Bomb завршуваме. Можем. Арман Ван Хилден ремикс, ако сакате да се усинете. Ако не, јавете се кај DJ Вишко, кој во едно и мој тон мајстор. Вишко е много фраја. Во однос на музика, такви стари. Много, много, много. Ајде, добро, чао.